Граѓаните од бугарската општина Струмјани бараат итно отворање на граничниот премин Клепало кај Берово. Првичните најави беа дека тој во функција ќе биде ставен во 2023 година, но преостанатите 7 километри пат од вкупно 30 кои водат до преминот од бугарска страна сѐ уште не се направени. Като приключиха тие 23 километра, хората беше обнадеждени, че ще стане по... Застојот на градбата за овдешните жители е лош сигнал дека отварањето веројатно дополнително ќе се пролонгира. При всичко това, което е постигнато дотук, още едно просрочване, вече надеждите тотално ще се изпарят от главите на хората. Во разговорите меѓу македонската и бугарската група, сега како можен рок се споменува 2027 година. 2027 година е изключително неприемлив срок за нас. Поради ова, жителите од пограничните места од бугарска страна бараат конкретни и јасни активности за брзо отворање на овој премин. Државата би требало да земе конкретни мерки за периферијата, не само во центарот, штото рајоните наполно обезлюдеат. Од друга страна, од македонска страна, сите неопходни работи многу одамна се завршени. Уште пред неколку години е изградена инфраструктурата на граничниот премин, а неодамна е рехабилитиран и дел од патот Берово кон преминот Клепало. Информираат од Македонското министерство за транспорт и врски. Според програмата за прекугранична соработка меѓу Бугарија и Македонија за периодот 2021-2027 година, повеќе од 9 милиони евра се наменети за идниот граничен пункт.